Петар Заборски е наш млад борец каратист кој еве освои уште еден медал од европските првенства, има веќе едно сребро од јуниорските шампионати. Сега во Софија на 44-тото европско првенство за кадети, јуниори и помлади сениори ја освои бронзата во категоријата до 74 килограми. Петар, честитки за овој успех, реков втор медал на европските првенства. Предпоставувам, иако секогаш може подобро, нели, дека си задоволен од ова што го направи во Софија. Да, ви благодарам. На ово европско првенство, каде што имаше рекорден број на учесници, јас настапи во категорија, како што кажа, за 75 килограми, го освои бронзениот медал. Презадоволен сум од постигнатиот резултат, каде што имав исклучително тешка група. Има противници кои се на светската ранг листа, прво и второ место за млади сениори. Но физичката и психичката подготвеност ми помогна да го освоам овој посакуван резултат. Реков, предпоставам дека си задоволен за тоа што турнирот за тебе почна лошо, со пораз од сега веќе свет европскиот шампион, такмичар, односно надпреварувач од Унгарија, многу квалитетен, но подоцна дојде твоите 5 минути и дојде до таа бронза, тоа е карактер, се разбира. Да, секако, иако не почнам баш како што замислив, лоша според мене тактичка подготвеност, успеав, ми беше дадена втора шанса, успеав да искористам и да се вратам со бронзен медал. Како што слушнавме од твоите тренери, сега следува светско првенство на Тенерифе, тоа е твоја следна акција, предпоставувам дека поучен од ова што се случи во Софија, дека таму веројатно ќе се обидеш да ги поправиш тие грешки од тактичка природа, како што кажа ти, да се направи можеби подобар резултат. Да, сега следна цел ни е, прво, државното сениорско првенство, бидејќи се борам во две возрастни категории, во млади сениори и сениори, потоа да освојам медал од премиер лигата, па дај Божи од светско првенство за млади сениори. Денеска доби една убава, еве да речеме, награда или ти направи чест Агенцијата за спорт и млади, доби една убава стипендија што ќе користиш во наредните две години. Предпоставам дека и тоа е мотив за еден млад спортист. Секоја поддршка е добро дојде. Да, тоа е преголем мотив. Благодарност до Агенцијата за млади и спорт. Сеја ќе тежнам да тренирам уште повеќе, да станам уште по-професионален и да освојувам поголеми резултати. Ти благодарам за учеството вестите на Канал 5 и посакувам многу среќа во днес. Фала ви многу. Го видовме Петар Заборски, како што реков, наш млад каратист кој освои бронза на Европското првенство во Софија изминатиот викенд во категоријата до 74 килограми. Уште еден млад македонски спортист од кого што очекуваме многу во иднина.